Таа да се воспостави контрола, теренска иницијатива. Преварет 3-1 носе езерџиите, кои ќе бидат домаќини на следниот натпревар што ќе се игра во Ел. Погодува Тамба. Гол во шампионатот. Вале тука во средината, да видиме каде ќе оди оваа акција, дали лево кон Мислими. Еве напред, Аворнио. Нова со расната позиција, Аворнио, дали имаше офсайд? Не, тоа е погодок. Еден спрема. Водена позиција, еве го моментот. Не, чинам дека Меличи беше нешто поназад и оттука ова е регуларен погодок за израмнување на 1 спрема 1. Аворнио, каков кик, со многу простор меѓу двајцата централни дефанзиви. Знае со топката, еве, центар, што може да биде опасно, прекрасен погодок. Роналдо Никел Ор за лево, еве го центар шутот, прекрасно, феноменално, а потоа тука одново, небранет од никого, точно на онаа позиција каде што се изведува пенал, Ор успева да реализира за водство со 2 спрема 1. Но, реков, ова е вистинскиот дел на акцијата. Не дека тука нема знаење и умешност кај за момент, тука е Травали. Еве уфрлање во 16-тникот, се отвора ситуација и 3 спрема 1. Одново Ор. Состав, ајде да видиме само дали беше се регуларно. Е, тука е прашање. Ќе се гледа ова во ВАР собата. Дали Алексовски беше во недозволена позиција со оваа прекрасно вратена топка за Ор, кој го запишува својот втор погодок. Неколку пати на забавена снимка овој момент, а дали судијата заврши со прегледувањето? Заврши, да. И да видиме Фатмир Бафто во консултација со ВАР собата, откако и сам се увери, покажува дека од центарот ќе тргнат. Одново можноста за ново фрлање во 16-тникот. Овој пат сигурен чинам дека беше Мурати. Сега посериозна ситуација и еве намалување на водството. Еве уште еднаш. И чинам дека претходно еден фудбалер останува таму да се жали на повреда, дали тука беше веќе прекината играта, па е поништен овој.